Измамата со лажна наградна игра, која излегува на мобилните телефони, а преку која се крадат лични податоци и пари од сметките на граѓаните, зема замав. Оштетени граѓани и денеска се пожалија до нашата редакција, дека биле измамени преку порака во која им се ветува нов мобилен телефон, само за 1 евро. Логото е од нивниот мобилен оператор, а откако ќе ја уплатат ситната сума, од трансакцијската сметка дополнително им се повлекуваат пари. Јас ги уплатив тие парични средства со картичка, кредитна картичка, и на крај излезе дека тоа се појавиа некои сајтови, порно сајтови. Се зачудив што е, нема везе, добро, рекам 60 денари, не е никаков проблем. Меѓутоа, на трансакцијската проверив на картичката дека веќе за 2 дена ми симнале нови 1790, 29 евра. И кога се јавев во банка за да проверам како иде тоа, дека вие сте предплатник на нешто и ќе ви се симнува секој месец. Освен со злоупотреба на логото на мобилните оператори, се појавува и порака која наводно е испратена од македонски пошти. За ова, од таму велат алармирале на својата веб страница, уште пред 2 месеца. Со оглед на тоа што до нас се обратија голем број корисници, ви известуваме дека се работи за манипулирање на јавноста преку лажна наградна игра, при што е злоупотребено името на компанијата. И мобилните оператори во земјава, OneVip, Македонски Телеком и Телекабел, се оградија и ги повикаа нивните корисници да не ги откриваат своите лични податоци. Од регулаторното тело АЕК велат до нив пријава од граѓани не стасала, но тврдат во соработка со операторите работат на откривање на измамниците. До Министерството за внатрешни работи пак никој не пријавил ништо, освен еден граѓанин, по чија пријава велат отвориле постапка, но во интерес на истрагата останаа скржави со детали. А додека не се открие кој стои зад лажната наградна игра, граѓаните што веќе споделиле податоци, единствено можат да се заштитат само ако ги блокираат своите трансакцијски сметки.